Почитувани гледачи на телевизија Боем, добро вечер. Вечерва, гостин во нашето студио е господинот Емил Димитриев, заменик министер за одбрана во владата на Република Македонија. Господине Димитриев, добро вечер и благодарност што одвоивте време вечерва да бидете гостин во нашето студио. Добро вечер и поздрав до вашите гледачи на вашата телевизија, телевизија Боем. Так. Господин Димитриев е од 2008 година, значи скоро 5 години, заменик министер за одбрана, министерство кое што и тоа како е важно за развојот на Република Македонија и за просперитетот на сите граѓани, особено нели ако гледаме нашата намера да бидеме и полноправни членки на НАТО, каде што Министерството за одбрана и тоа како игра голема улога во целиот тој процес. Господине Димитриев, вечерашната емисија ќе биде токму на таа тема, НАТО интеграциите во Македонија, активностите на Министерството за одбрана, од каде што вие доаѓате, сите оние важни работи поврзани со вашата соработка со армијата на Република Македонија, па и председателот на Република Македонија како врховен командант. Јас разговорот би го започнал токму со она што се нарекува модернизација на армијата. Колку скоро нели сме и држава, колку години со своја армија, значи од осамостојувањето на Република Македонија веќе имаме и самостојна армија. Колку нашата армија е модерна армија, односно до каде е тој процес на модернизација на нашата армија? Знаете, процесот на модернизација е перманентен процес. Тој никопат не запира и во ниједна фаза, па и најмодерните армии не може да кажат дека тоа што во моментот го поседува, дека тоа е врв на техниката, на технологијата и дека тоа не може да биде надоградено. Значи, ако гледаме ретроспективно од нашето самостојување, значи, ние ланска година прославивме 20 години од постојањето на нашата армија, значи оваа година е 21-та година од функционирањето на армијата на Република Македонија. И споредиме со тоа како, на кој начин беше опремена на самите почетоци, слободно можеме да кажеме дека нашата армија за овие 20 години има многу напредната на планот на модернизација, на планот на вооружувањето со типот на оружје кој што го имаме зацртано во нашите стратешки и развојни планови. Значи, согласно сите програмски документи на Министерството за одбрана за опремувањето и во контекст на можностите нели економски на земјата, армијата до сега има доста набавено потребната опрема од со собствени средства, меѓутоа мора да кажам дека во овој период имавме и доста донации од странски земји, кои што донации многу значија за функционирањето на нашата земја, нашата армија. Само ќе го издвојам случајот на донациите од нашиот близок партнер Турција, значи во делот на одбраната, тие имат до сега донирано околу 22-3 милиони долари воена опрема. Тука не заостануваат и Соединетите Американски држави и другите партнери со кои имаме блиска соработка. Значи, ние и во иднина ќе продолжиме со модернизацијата, како што кажав, тоа е еден перманентен процес. Во долгорочниот план за развој на одбраната до 2019 година ние точно имаме наведено кои се приоритетите на Министерството за одбрана за опремување на армијата, одреден динамички план како ние размислуваме тоа да го реализираме и во вакви услови на тешка економска криза ние изнајдуваме начини тоа да го реализираме. Така. Сигурно дека овој процес на модернизација на армијата, освен што е важен и за самото функционирање на армијата и за нели она функција што ја има во нашата земја, сигурно дека тие работи се особено битни за она што се вика НАТО стандарди, бидејќи нели се стреми нашата земја да биде и полноправна членка на НАТО. Колку армијата на Република Македонија во овој момент може да одговори на тие предизвици на НАТО алијансата? Значи, Република Македонија во моментот одговара веќе на НАТО алијансата со тоа што ние веќе активно партиципираме во меѓународни мировни операции заедно со НАТО. Се она што го поседуваме во моментот како опрема, бидејќи прашањето ваше беше во тој дел, е абсолютно компатибилно со НАТО. Значи, тука немаме некој отворено прашање да ете нешто не е компатибилно, па да му бараме решение како тоа да го одинвестираме или отуѓиме.
И идните набавки кои што ги правиме, водиме сметка да тоа биде нели, во рамките на она што се вика компатибилност со НАТО. Се разбира и Македонија како и добар дел од земјите од Источна Европа, кои што сега се дел од НАТО, Балканот, поседуваат опрема, дел од опремата со руско, односно украинско потекло. Таа опрема апсолутно е компатибилна со НАТО, значи со соодветни надоградувања, да речеме хеликоптерите или друг тип на вооружување, се компатибилни на НАТО и овие земји кои што ги спомнав од Источна Европа, кои што се членки на НАТО, тие и ден денеска ја користат таа истата опрема, се развира надоградена, бидејќи не дека НАТО го тоа побарал, туку самиот развој на техниката бара да одредена опрема биде во постојано надоградување за да нели одговори соодветно на новите предизвици. Така. Кога сме веќе кај она што викаме се стремиме кон полноправна членка во НАТО алијансата, помина Букуреш, помина Чикаго, два самити каде што Македонија апсолутно, како што кажавте, ги исполнуваше сите НАТО критериуми, они од аспект на што треба да поседува нашата армија и кои реформи треба да бидат спроведени за да станеме полноправни членки, меѓутоа од познати причини нели тоа не се случи. Што очекувате понатаму? Кои се вашите можеби идни планови или стратегии како држава и како министерство што ќе ги превземете во смисла да издействуваме барем ако не побрзо на наредниот самит да станеме веќе полноправна членка на НАТО? Значи, во претходните две прашања го опфативме делот на модернизацијата. Покрај модернизацијата и реформите се еден процес кој што никој пат не запира. Значи, овие два процеси се континирани и во иднина ќе продолжат. Сите реформи кои што ги имаше направено Министерство за одбрана во претходните 20 години, верувајте дека во тој дел Република Македонија слободно може да се каже дека е лидер во регионот во дело на реформирањето на Министерството за одбрана и армијата, бидејќи ќе спомнам само еден податок, нашата армија беше прва професионализирана армија во овој дел од регионот. Одредени држави сега се соочуваат со тој проблем да ја професионализираат армијата и навистина во контактите кои што ги имам со колегите, тоа е доста тежок процес кој што го работат во нивните матични земји. Очекувањата се оправдани дека Република Македонија заслужува членство во НАТО. Значи, ние не можеме да градиме друга позиција, освен тоа да кажеме дека ние на наредниот самит очекуваме покана за членство во НАТО. Бидејќи, имајте во предвид една работа, ниједна земја од НАТО не даде забелешка во делот на постигнување одредени критериуми или стандарди за наше членство во НАТО. Значи, нашето невлегување во НАТО го попречува еден спор со нашиот јужен сосед кој веќе е во НАТО, кој што, како да кажам, од аспект на она што го работиме ние во одбраната, како одбранбени реформи и интероперативност со НАТО, тој спор е тотално надвор од контекстот. Значи, ова е еден билатерален спорт кој што се испрачи пред нашите меѓународни интеграции. Ние и до сега сите оценки од НАТО се дека Република Македонија нема отворено прашање, значи надвор од прашањето за спорот со името. Еден момент е многу важен, значи на почетокот кога Република Македонија се декларира се интегрирање во НАТО, НАТО и донесе свој тим во Република Македонија да помага во тој процес на нели општење со НАТО институциите, помагање во реформите во дело на одбраната и на другите сектори, бидејќи интегрирањето во НАТО не подразбира само реформи во одбраната, тоа е еден поширок контекст на реформи. Како минеше времето, овој НАТО својот одавен тим во Република Македонија го редуцираше својот број на луѓе кои што се тука со едно единствено образложение, дека Република Македонија веќе е интегрирана институционално, значи општи со НАТО како полноправна членка на НАТО. Так. Значи нема потреба од поддршка во тој дел и затоа сега советодавниот тим е буквално сведен на минимум. Јас се надевам дека
бргу ќе дојдеме во ситуација да бидеме полноправна членка и тој тим веќе да ја изгуби потребата од неговото екзистирање во Република Македонија. Меѓутоа, ние понатаму остануваме цврсто посветени да го спроведуваме се оно што го имаме договорено со НАТО, бидејќи ние имаме одредени партнерски цели со точно утврдени рокови и динамика како треба да ги реализираме. Секоја година од НАТО доваѓа така наречен ПАРП тим, а значи за многу скоро време, за десетина дена, тој ПАРП тим ќе биде во Република Македонија и тој ПАРП тим прави скенирање на состојбите во одбраната, како стоиме дали одредена партнерска цел ја реализираме со потребна динамика или не и дава извештај во Брисел за тоа како Република Македонија стои на планот на одбранбените способности. Уште еден момент, Република Македонија ова година го исполни успешно 14-тиот мап циклус. Значи, тоа е акционен план за членство во НАТО, кој што заедно го работиме со Министерство за надворешни работи, кој што е оценет со многу високи оценки. Меѓутоа, со самиот факт тоа што е 14-ти, бидејќи тие акционни планови се прават нели се до легувањето на НАТО, во НАТО Република Македонија издвојува од сите земји кои што значи претендирале и влегле во НАТО по овој рекорден број на акционни планови, значи 14 акционни планови за членство во НАТО и сите се успешно оценети. Така. Кога сме веќе кај армијата на Република Македонија, ќе се задржиме уште со неколку прашања тука. Споменавте дека самиот развој е перманентен, значи континуиран. Кои се вашите идни проекции, како би изгледала армијата на Република Македонија во идни? Значи, повторно ќе се вратам на клучниот документ кој што е водилка во нашето работење во Министерството за одбрана и армијата. Тоа е долгорочен план за развој на одбраната 2012-2019. Сега спремаме нов долгорочен план со многу поголем рок до 2023 година. И во овие планови, во овие стратешки документи на Министерството трасираме нашите нели идни активности како Министерство во делот на модернизација, во делот на реформите, во делот на оно што кажавте, нов лик на армијата и подобрување на функционалноста на Министерството и на армијата. И значи, буквално перспективата на оваа институција за овие години ќе го спомнам вториот документ од 2023 година. Нашата армија и сега е армија која што во дело на обуката не застанува зад најмодерните армии во светот. Значи, ние за тоа имаме соодветни признанија. Значи, не само во дело на наградување со медали и со признанија, за мене многу релевантно е што нашата армија како армија која што претендира да биде дел од НАТО има континуирани оценувања. Значи, нашите единици се оценуваат за нивната подготвеност и сите оценки се највисоки. Значи, во овој дел не можеме да кажеме дека ете нешто може да се дополнително интервенира, треба да го задржиме ова ниво на обука, се разбира секоја можност за надоградување на обуката да ја напредуваме. Тука треба да во иднина и очекувам да се зголемат набавките во дело на модернизацијата во она што е значи приоритетно за Република Македонија. Кратко ќе кажам, значи тоа се радарските системи, системите за противвоздушна одбрана, тактичко-комуникацијскиот систем. Значи како приоритет исто така набавката на опрема за или војник на еднината, тоа се оружје и опрема кое што треба да е посветува еден војник на популарно кое што кажуваат на 21-виот век. И други проекти кои што нашата армија ќе ја држат во еден чекор со останатите армии од НАТО. Така. Господин Димитриев, откако сте вие заменик министер за одбрана, во вашето министерство, значи, со помош на вашето министерство, направени се повеќе проекти, односно и реформи во самото министерство. Да ни кажете, ве, дел од тие реформи, кои што спаѓаат од дело на Министерството за одбрана и што е она што во блиска иднина би го реализирале како проект?
Значи, во изминатиот период се реализира неколку крупни проекти во Министерство за одбрана. Значи, ќе почнем од така и моите соработници ми префрлале дека тоа ми е најомилен проект кој што го водев, а тоа е повторно ставање во функција на Воената академија. Од аспект што и јас лично и верувам и вие ќе се согласите дека образованието и обуката е многу важна работа во секој домен, не само во армискиот. Ова секој што го имаме ние како Воена академија по многу работи се разликува од пронешната Воена академија. Значи, не треба да се сваќа дека Воената академија функционирала, па имала еден период така на сторнирање на уписот, па почнала со во истиот облик. Значи, ова што сега го направиме како Воена академија, како придружна членка на Университетот Гоце Делчев, интегрирана во високото образование, значи, покрај тоа што ги произведуваме во офицери, им даваме и цивилни дипломи, добиваат универзитетски дипломи. Понатаму, Воената академија по програмите ја направивме една од најатрактивните воени институции на Балканот и веќе имаме школување на питомци од земји од регионов на нашата Воена академија. Школувањето на млади кадри во различни области не е толку, како да кажам, специфично и може пример е тоа да нели од една земја во друга се школуваат, меѓутоа овде се работи за офицери кои што подоцна ќе се вратат и ќе носат униформа, ќе го бранат интегритетот на државата. Значи некои земји долена е одлука дека нашата Воена академија ги исполнува сите критериуми и стандарди да ги школуваат тука. Врзано за Воената академија, многу важен проект е школото за пилоти. Значи, самиот проект чини околу 40 милиони евра. Република Македонија во овој дел од Балканот е лидер. Значи, не постои вакво школо како ние што го имаме замислено, значи со монтирање на симулатори за обука на хеликоптер. И уште сега при објавување на првите конкурси, значи ние веќе имавме два конкурси објавено за домашни, за наши потреби, значи за институциите на Република Македонија, имавме одличен интерес, меѓутоа селекцијата беше таква да речеме на првиот конкурс од 80 кандидати поминаа 4 на крајот. Понатаму ние ова ќе го разработуваме со школување на пилоти за други земји, за да овие инвестирани 40 милиони евра ги повратиме, бидејќи во овој проект има и економска димензија. Исто така, проект кој што го водев, значи со решение на пронешниот министер Конјановски, бев ментор на проектот логистичко-информацијски систем. Тоа е многу важен проект за нашето министерство, значи регулира се она што е набавка, од пенкало до хеликоптер. Од детектирање на навремена искажена потреба, до целиот процес да биде што по-транспарентен и по-навремен, бидејќи кога да прашате во ова фела, во армиската, па и во други, логистиката е една од најважните работи. И таа, ако не ви функционира, вие буквално не сте способни да извршувате на своите задачи. За овој проект користам прилика да се заблагодарам на амбасадата на Соединетите Американски држави, кој што многу ни помогна, и од Соединетите Американски држави добивме грант 5,8 милиони долари за овој проект. Тука исто така ќе ги наборувам проектите од глобално информацијскиот систем, проектот за ставање и ставање во функција и надоградба на зимскиот центарот за обука во зимски услови, тоа е на Попова Шапка, значи таму имаме одредени градежни активности и од овој центар сака да направиме навистина еден модерен центар за обука во зимски услови. Таму сега и во моментот ни се гости 10 специјалци од армијата на Соединетите Американски држави кои што со нашите припадници на полкот специјални операции еден месец се изведуваат заеднички обуки и тренинзи во услови на како што кажа, во зимски услови и во урбана средина. Исто така инвестиравме во изградба на кампови во нашиот летен камп во Свети Наум на Охридското езеро, за да помогнеме во овој дел нели на нашите припадници да возможиме да со своите семејства летно време рекреираат. Меѓутоа овој камп е и во функција нели на останатите граѓани, со едни навистина многу ниски цени за да можат и тие да ги користат бенефитите. Имаме и други проекти кои што
сега се во некоја средна фаза и уште не се завршени. Тоа е, тука е проектот исто Арама во Истински дом, еден многу крупен проект. Така, ќе проговориме нешто значи, и подоцна за тој проект. Да. Господин Димитриев, интересно е дека буџетот за армијата на Република Македонија и оваа година се крати, односно имате помалку средства за на располагање. Колку тоа еве може да се одрази во нормалното работење на армијата во смисла на она што го кажавте, се уште развоен тек, дополнителна модернизација и она што го имате како соработка со НАТО. Дали тоа може да биде некоја пречка, може би, заради недостаток на средства? Значи, намалувањето на буџетот на Министерството за одбрана не треба се да се перцепира изолирано од буџетите на останатите министерства, бидејќи во овој дел ние не сме сами. Нормално, светската економска криза која што го тресе светот, Европа, нормално се чувствува и кај нас и тоа се одразува на буџетите генерално на земјите и сведено на пониско ниво на буџетите на одредени ресори. Меѓутоа, што е важно тука? Намалувањето на буџетот воопшто не смее да го загрози делот на обучувањето на нашите војници. И во овој дел ние успеваме тоа да го менаџираме, значи да не влијае на обуката, бидејќи еве и во Афганистан, бидејќи таму сме присутни, покажува дека обучени војници со помош на друга земја партнер, може опрема лесно може да ви позема, да набавите, можат лесно да се справат со одредена ситуација. Значи необучен војник е ризик сам за себе, по своето здравје. И исто така ризик по самата мисија, значи кое што генерално таа единица изведува. Така да ние имаме, ај ќе се изразам така, црвени линии кои што ги имаме поставено и кои што жуваме дека ова намалување не смее да е на обуката. Правиме натрешни преврз предоривање како да ги помогнеме финансиски овие работи. Исто така, како што кажав и во предходните прашања, се што работиме на планот со НАТО, воопшто не е доведено во знак прашање. Мисиите кои што ги изведуваме надвор од Република Македонија имат стабилно финансирање. Значи тука имаме средства кои што се и надвор од буџетот на Министерството, значи во рамките на буџетот на Република Македонија во делот на функција на државата, кои што се дополнителни средства на буџетот на Министерството за покривање на трошоците за мирни операции. Ова намалување на буџетот само може да влие на пролонгирање на одредени опремување кои што сме ги планирале, кои што, пример, сме ги планирале за 2013 година и ќе ги реализираме 2014-2015 година. Меѓутоа, не смее да влие во стратешки суштински работи на функционирањето на армијата. Так, споменавте присутност на нашите војници надвор од нашата држава, повеќе мисии кои што се под НАТО алијансата. Еве, пред десетина дена во Кичевската касарна Чеде Филиповски даме се вратија нашите војници од втората механизирана пешадиска бригада Леопарди, кои што беа таму 6 месеци. Кажете ми, дали армијата ќе продолжи и понатаму, се додека нели не станеме полноправна членка на НАТО, дали и понатаму ќе продолжиме да учествуваме со нашите војници во тие мисии, каде во моментов не има како војска? Спомнавте ИСАФ, ќе тргнам од ИСАФ. Ние во моментов ја испративме 24-та ротација во ИСАФ. Значи, таму сме присутни со 157 наши припадници. Нив ги ротираме на 6 месеци, како што кажавте пред десетина дена контингентот кој што беше во Афганистан се врати во касарната во Кичево. На наше задоволство, значи, како и предходните контингенти, сите се вратија здрави, живи, без никакви повреди, значи, онака како што доликува на една навистина обучена армија. Во делот на што кажавте, проекциите за наше понатамошно учество во оваа мирна операција, значи, зборам за мирната операција ИСА во Афганистан, ние како државно раководство имаме изградено став дека го следиме ставот на НАТО за учество во Афганистан до 2014 година, нели, кога оваа мисија во ваков облик како што е, треба да
да ја заврши својата задача. Очекувањата се дека меѓународното присуство во Афганистан ќе биде потребно и по 2014 година, меѓутоа може би во некој поинаков облик и поинаква контрибуција и помош на Афганистанската народна армија и полиција и раководство генерално. Но останува тоа да го утврдиме нели дополнително. Значи, ова што сега го имаме утврдено како државна политика е дека заедно со НАТО стануваме до 2014 година во Афганистан. Паралелно со нашето учество во мирната операција во Афганистан, ние учествуваме во мирната операција Алтеја, која што ја води Европската Унија во Босна и Херцеговина. Таму имаме 11 наши луѓе, тоа е претежно медицински персонал. И еден наш офицер имаме во мисијата УНИФИЛ, Либан, која што е под водство на Обединетите нации. Значи, во овие три мисии сега во моментот учествуваме, предходно учествувавме нели во мисијата во Ирак. Ова искуство ќе кажам дека е добре дојдена за нас како армија, бидејќи до сега изротира околу 3000 луѓе во овие мирни операции и таму беа во ситуација да покажат што имат научено дома на терен на полигоните за обука и во касарните. Гледано ретроспективно, нашите припадници на вистина и Република Македонија ја представија во едно најдобро светло. Целиот свет кој што е присутен таму заедно со нас знае за квалитетот на нашите војници и станавме веќе препознатливи, бидејќи во ИСАФ ние сме на едно многу важно место. Ние сме во главниот град на Афганистан, во Кабул, а мисија на нашата единица е обезбедување на командата на ИСАФ. Значи, тоа е командата со која командува НАТО, ние ја обезбедуваме. Една навистина многу драгоцена работа за нас и одговорна, меѓутоа верувате ми дека ова мисија ние немаше да ја добиеме ако не бевме на со ниво на обученост кое што се бара од нас и на земјите членки на НАТО, водечките земји немаше да ни ја доверат ако не ја познава нашата армија колку е навистина обучена, одговорна и подготвена за извршување квалитетна ова задача. Так. Го споменавте проектот АРМ Мој вистински дом. Дали е започнат? Кога, ако не е, кога би се реализирал, бидејќи веќе кружат нели гласини по медиумите дека има веќе таков проект? Да, од ваша страна. Значи, проектот како што го замисливме и во текот на неговото реализирање е прилично комплициран проект. Во неговата реализација се вклучени повеќе институции, значи не е само Министерство за одбрана. И од тој аспект може би имаше одредено доцење. Меѓутоа, доцењето беше од тоа што скоро година време изгубивме во комплетирањето на планската документација, значи во носењето на детални урбанистички план од Општина Карпош. Значи, бидејќи делот кој што ќе се градат становите, тоа е оној делот од касарната Илинден кој што го дивестиравме и спаѓа во рамките на Општина Карпош, Општина кој што е надлежна да го донесе детални урбанистички план, без кој не можевме да го процесуираме понатака проектот. Со низа убедувања и разговори со Општината Карпош дојдовме до еден компромис дека тоа е добро да го донесат и дека е во функција и на самата општина, бидејќи на анкетата, значи она дефинитивната анкета, последната анкета, во тој дел се изјаснија 515 семејства заинтересирани за градење на станови. Сега, во моментов, овој проект е во фаза на избор на фирма за проектирање. Ние очекуваме дека за 5-6 дена ќе заврши процесот на избор на фирма за проектирање и од консултација што стручни луѓе во овој дел потребно време за проектирање на овие 515 станови се околу 3-4 месеци со добивање на одобрение на градба повторно од Општина Карпош, ја се надевам дека тука нема да има блокирање, можеме реално за
5-6 месеци да очекуваме старт на градба. Меѓутоа, стартот на градба веќе го превзема јавното предпријатие за стопанисување со стамбени делови простор. Они ќе го објавуваат тендеру и понатаму ќе го менеджираат процесот на изградба. Што значи, овој проект воопшто не е доведен во прашање, значи го работиме, имавме одредено доцнење, меѓутоа статусот, како што кажа на проектот, е во оваа фаза. Верувам дека, како што го имаме замислено да оди динамично, дека ќе оди за 5-6 месеци да бидеме сведоци нели на објавување тендер за градба и почеток на градба. Така. За крај, господине Димитриев, едно интересно прашање, кое што е така актуелно во последниот период. Имено веќе, мислам дека и самиот началник на Генералштабот на РМ има дадено и некои изјави во оваа смисла, дека се има во план да се врати задолжителниот воен рок во Република Македонија. Колку во ова има вистина и ако има, дали и кога би се реализирало, односно кој е вашиот став за тоа како министерство, кој е ставот на Генералштабот, па и на председателот на државата? Точно е тоа дека во јавноста беа искажени ставовите на началникот и на министерот по однос на ова прашање за враќање на задолжителното служење воен рок. Меѓутоа, мора да кажам дека овие ставови се лични ставови и на министерот, и на началникот. Значи, факт е дека во Министерството за одбрана и во армијата не е направена анализа со која што треба да ги потврдат овие кажани искази. Значи, сега сме во фаза на кажување на лични размислувања, значи, на поединци кои што нели го водат Министерството и армијата. Значи, во оваа фаза и јас ќе го кажам моето лично размислување, дека има потреба од луѓе кои што ќе поминат еден процес на обука и запознавање со процесот на, или она што се вика, ракување со оружје, некоја минимална обука за... Сигурно за... нема биде 9 месеци, така, нели имаш за... и таква најава, да. Само 3 месеци да биде таа основна обука. Така, заслужење воен рок. Значи, треба да тргнеме од сегашните позиции. Ние сега во моментот имаме доброволно служење на воен рок. Значи, не е задолжително. Тоа доброволно служење на воен рок трае 3 месеци во командата за обука и доктрини во Велес. Имаме 2 сесии годишно со кои што нели упатуваме на млади луѓе заинтересирани за служење на ова на воен рок на доброволна база. Значи, тргнав од позицијата, оно што беше аргумент на началникот, дека постои потреба од поголем број на млади луѓе кои што ќе ја поминат таа одлука и за пополнување на она што сега во моментот е, нели, армијата на Република Македонија, значи, како додатна компонента на професионалниот состав, меѓутоа и многу поважно за пополнување на резервата, која што исто така необходна за функционирање на одбраната. Значи, потребата е известна, факт е дека постои потреба, меѓутоа моделот како тоа ќе го пополнуваме, тоа треба да го разработиме и во иднина да имаме конечен став како министерство. Значи, моето мислење е дека дека треба да направиме анализа дали принципот на доброволно служење во армијата до крај го имаме искористено, она што он го нуди, и дали овој принцип не ги задоволува нашите потреби за да одиме подалеку, воведуваме задолжително регрутно служење во воен рок. Значи, ако го отвориме и направиме здрава анализа, тогаш можеме да кажеме отприлика во кој дел е. Моје мислење е дека ова сега што го имаме како решение, доброволното служење не е до крај искористено. Да речеме, со низа мерки кои што може да влијат на популаризирање на ова професија, ние ќе влијаеме што поголем број на млади луѓе да се јавуваат на доброволно служење. Значи, ние тука треба да проработиме. Понатака, ние имаме капацитети. Наместо 2, да имаме повеќе сесии во годината. Наместо, што знам, 500 луѓе, да примаме 1000 во сесија. Значи, еден куп на мерки и активности со кои што и овој принцип, сега што го имаме доброволното служење во
во армијата може да ги даде саканите ефекти. Бидејќи фактот и другата страна што го тврди тоа, значи тврдењето на министерот дека Република Македонија беше првата земја која што го професионализира својот состав, дека мислењето на НАТО институциите не е баш за воведување на регулатен систем, значи НАТО во ова гледа како на еден ретрограден процес, значи враќање на наназад. Значи решението кажано со вака со едноставни зборови треба да се бара помеѓу овие две крајни позиции. Јас искрено мислам дека Република Македонија перспективата е во максимално искористување на доброволното служење, дека како политика нема да дојдеме во ситуација никој од надвор да ни забележи дека нешто враќаме наназад, кое што сме го напуштиле одреден период, а од друга страна се оно што како потреба го имаме да биде задоволено. Ние овеќе ова абсолвираме во нашето министерство и како тече времето ние ќе имаме израфиниран став по однос на нова прашање. Значи, повторно кажав моје собствено размислување како јас гледам од оваа позиција на по однос на оваа прашање. Емисијата ќе завршиме со едно блиц политичко прашање. Имено во пресред на локалните избори вице-премиерката Теута Арифи е веќе официјален кандидат за градоначалник на Тетово. Шпекулациите се дека министерот за одбрана господинот Бесими ќе се пресели во тоа министерство. Дали може би Емил Димитриев ќе биде новиот министер за одбрана? Значи, убаво, кажавте, шпекулациите се тие, јас не сакам да шпекулирам, да оставиме времето да покаже. Во ред. Ви благодарам за гостувањето вечерашната емисија. Се надевам дека вашето наредно гостување ќе биде во форма на Македонија членка на НАТО. И јас се надевам и бидејќи и Македонија и народот македонски го заслужи тоа. Така. Уште еднаш ви благодарам. Почитувани гледачи, тоа беше се за вечерова. Ви благодарам за вниманието и пријатно.